Добро вечер, дали се слушаме? Да, повелете, во програма сте. Овака сега. Ја лично не гледам ништо добро во државава, поготово овие 6 години. Нека се јави некој лигуч на власт, тако што има корист, после мене, и нека каже една работа за овие 6 години што е позитивна, освен некоја негова лична корист. Значи, има луѓе, секој ден се јавуваат на сите телевизии, како да се пратени, као плата да взимат, а бе упорно ја бранат власта, и за предаствата што ги прават, и за све. Еднаш не кажа нешто негативно, а нема ништо позитивно за овие 6 години. Ке почнам од здравството, мене болен сум нешто, неарен. Ке почнам, она најважната тема е здравството. Значи, што ни се случува? За да одиш на специјалист, потребно ти е мој термин. За да добиеш мој термин, тоа треба да се крстиш или да се молиш, за да ти се отвори компјутерот и има слободен термин. Е сега, ако некој се откажал од икс причини, тогаш ќе имаш среќа за недела, две, три, пет, да дојдеш до мој термин. И сега што се случува? Одиш на специјалист. Ова ја кажувам вистината. Оно најтрагичното, луѓето умираат заради тоа, а заспан македонски народ уште спие. И што ни се случува? Овие параиливе, богаташиве, криминалциве, политичари, они идат у приватно или ќе запалат авион, ќе отидат у странска земја, Германија, Франција, ќе се лечат, ќе се излечат, баш име гајле, илјадници евра ќе потрошат. Но 99% од народот е сиромаштија. Не може да иде во приватно. Што ни се случува? Ке кажам неколку аномалии, после тоа некој нека се јави, нека каже дека не е така. Значи, доаѓаш до специјалист. Одиш, например, на интернист. И се интернистот те прегледува, ти вика, мора да правиме рентген. Интернистот ти вика. Или лабораторија, или било што. Ајде лабораторија, ке одиш денес, за два дена ке извадиш лабораторија. И овако, ако идеш на приватно, ке си платиш 5 пати поскапо за лабораторија. Е, сега идеме поред. Само лабораторија не може, ке ти рече мораш да правиш снимка. Дали е ехо, дали е ехо на срце, дали е ехо на стомак, дали е рентген, на плуќа, на било што. Одиш, не му отвара тоа компјутерот, вика, све е зафатено, не можам да закажам, ти вика. Што да правиш, мораш да одиш приватно. За приватно немаш пари, а ти е згуснато, за твој живот се работи, за твој најмили татко, мајка, дете, ти мораш да поземиш пари. Ако одиш во приватно, сега ќе ви кажам за споредба, да кажеме ехо на ова компјутер на каротида, се вика тоа, а ми бараат 16.000 во Филип II. И таа на каса вика, ако идеш преку тоа, како го викаат, групер, има попус, ќе биде 12.000. Ама викам, како бе, мајка ми 15.000, викам, пензија зима, мислите ли вие на тоа за едно снимање? Ама вика, ако сакаш, и одма може да те снимаат, и резултати да добиеш за еден саат. По приватно збориме. Ако одиш во државно, тоа ќе кошта 400-500 денари, што може да си го дозволи скоро секој граѓанин, но за тоа нема термин, не можеш да отворат на компјутер. Дали се разбираме? Е сега, ако имаш врски во оваа власт, како што имаат овие што ја валат власта, ќе завртат телефони и ќе најдат термин одма ако треба. И сега што се случува? А одиш, например, на приватно, затоа што не можеш да чекаш да одиш на интернист 3 месеци. И ајде ќе собереш некој динар, еден преглед е од 4500 па нагоре. Само преглед зборувам. Значи, на приватно, во Филип II, во Систина, додиш на основен оној преглед што се прави. Ако иде за срце, основен преглед ти е ехо и ЕКГ ги ти направи, тоа е прегледот. Ако идеш прв пат е 4500 во Филип II. Ако си бил порано пациент таму, ако си се прегледувал, илјадарка поевтино, 3500. Нешто што чини во државно, да кажеме, 80 денари. И сега што се случува?
ќе ги собереш тие пари што не можеш да чекаш специјалист и сега ти дава на пример дијагноза и ти дава дека треба да допунски да се снимаш ова она, ако останеш во Филип II да се снимаш или во Систина во приватни болници, тоа е дјавол и пол, би објасниш. 15, све е над 200 евра. Што и да правиш дополнителни снимки, да не зборуваме диди мери колку е поскапо него во државно. И сега, например, за да ги правиш тие снимки, е многу поскапо. И сега викаш, неам толку пари, ќе одам тоа, ќе го правам во државно. И сега се враќаш кај матичната, и матичната те вика, ја не можам да ти дадам упат за снимање, тоа мора да го даде специјалист. И сега па те вртат во круг, за да одиш дополнителни снимки да правиш, да кажеме, не важи, да кажеме, од што ти дава специјалистот од приватно, мораш да одиш на државно. Значи, не рачунаат, да кажеме, сакаш сега дополнителни да направиш снимки, оние за да се испиташ, значи не важи тоа што ти го даваат како извештај од приватната, него мора да го даде државен специјалист, дали е интернист, дали е кардиолог, дали е... И уште нешто да не заборам да кажам, матичен лекар не може да ти даде упат за пулмологија од државна. Еве, можете јавно да го проверите тоа. Зошто? Каква глупост е тоа? А зошто? Значи, што е објаснувањето? Пулмологија, еве, било кој проверите, еве, земи најдобро викни во емисија прашање, човек. Прашање, дали знаеш зошто? Што е? Од кај да знам зошто? Законот добро, е така. Добро, прашувам дали знаеш. Не знам од кај да знам. Законот. Добро, дека... легитимно ми е да те прашам. Да, не, ја ти давам идеја да викнеш, да кажеме, некој од надлежните во емисија и да кажат таа нелогичност. Абе, значи, приказки за мали деца. Ти не можеш да ја разбираш нелогичноста, да викнам некој нелогичен кој нелогични работи треба да ми објасни. Чисто за да се разбуди власта да му помогне на народот. Па еве, значи, затоа избориш, а не тоа што ќе ги викнам преку тафета. Е, така, види сега вака. Значи, попросто ќе објаснам јавноста да знае. Значи, на матичен лекар, еве, сега, например, имаш проблеми со плуќата. И сакаш да се провериш, така. Кашлаш, имаш, не знам, таму проблеми со болење, плуќа, било што. И сега одиш на матичен и викаш, дајте ми упат за во државна болница пулмологија. Матичната ти вика, не можам јас да дадам упат за пулмологија во државна болница. Треба, вика, тоа да ти даде интернист, некој друг човек, да кажеме, некој специјалист што е. Да кажеме, интернист, прво да те прати на интернист, а на интернистот треба да чекаш повторно мој термин, па интернистот да ти даде пулмологија. Значи, директно матичен не може да даде упат за пулмологија во државна болница. Да ја кажам таа антилогичност. И сега идеме понатаму. Значи, што се случува? Значи, од приватно, што ќе добиете извештај, што ќе го платите 3.500 денари прегледот, он таму ќе ви даде, ви треба, например, да снимаш ова, да снимаш дополнителни некои работи што треба да ги снимаш, немаш пари да ги снимаш истиот ден во приватно, сакаш да одиш на државно. Матичното ти вика, ова што ти е дадено од специјалистот на приватно, не ти важи. Треба да одиш на државен интернист, за да тој ти даде потоа упат за снимање, за рентген, за било што. И како е тоа наместено, за да пашиве се богатат од приватниве болници, со, да кажеме, со на софистициран начин од страна на власта, што ја имаме. Тоа во кратки црти ви го кажу. Значи, ако немаш пари... Среќаше у кратки црти, да беше у долги. Е, так. Не, кажувам ова вистинити, тази пример. Извини, јади буреке, знам дека е ова тешка трагедија, ама ја стварно не сум способен сега, бидејќи, нормален човек треба да се расплаче на ова. Не може, сори. Не да се расплачеш, да се не, ова е за расплакување. Ова е за расплакување.
Ова тебе ти се случи. Замисли какви потрагични работи им се случуваат на други. Секој втор човек е болен во државата, Јанко. Секој втор човек. Човек на 30 години нема здрав во државата. Не зврачат, стресови, ни пуштаат од авиони. Што нема, бе? Лоша исхрана, што увезуваме храна, не ја проверуваат. Милиарда работи. Неквалитетна храна, неквалитетен живот, сиромаштија, стресови, неправди, да кажеме, ке ти земат кола, не те прашува дали имаш, дали си правилно паркира, дали не си. Ја ке се потрудам ова твое јавување, ја ти благодарам.